Министерството за внатрешни работи објави фотографии од тројца напаѓачи за време на упадот во собранието на 27 април заради потребите на истражната постапка што се води во обвинителството. МВР ги повикува сите граѓани кои имаат било какви сознанија за лицата за тоа веднаш да известат во најблиската полициска станица, да пријават на телефонскиот број 192 или да ја употребат апликацијата „Пријави сомнително лице“. Надлежен јавен обвинител денеска донесе наредба за проширување на истрага за уште пет лица за сторено кривично дело убиство во обид во врска со настаните од собранието на 27 април и нападот врз Зијадин Села, соопшти јавното обвинителство. Кире Георгиевски и неговиот татко, исто така учесници во настаните од 27 април, веќе се обвинети за обид за убиство на пратеникот. Премиерот и претседател на СДСМ Зоран Заев во следниот период очекува повеќе одлуки како онаа на сега експратеникот од Гром во коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ Чедомир Саздовски, кој го информира собранието дека ќе делува како независен пратеник. Според него, таквите потези се резултат на големите притисоци со кои се соочуваат од најголемата опозициска партија.